Македонија од 1963-та, после катастрофалниот земјотрес во Скопје, немала слична елементарна непогода. Се покренува прашањето, колку сме ние денес подготвени да управуваме со кризи без разлика дали се предизвикани од природен или од човечки фактор. Од Центарот за управување со кризи на Република Македонија, уверуваат дека се на готов во секое време. За сите државни институции и органи кои се дел од системот за управување со кризи, континуирано се изведуваат симулацијски вежби, како домашни, така и меѓународни истите, како и досегашното искуство, покажуваат дека Македонија е подготвена во рамките на своите човечки и технички капацитети, соодветно и навремено да реагира. Доколку несреќите и катастрофите ги надминуваат овие капацитети, дури тогаш се вклучува и меѓународната заедница. Од Црвениот крст на Република Македонија велат дека се во тесна соработка со државните институции и со меѓународната заедница, за што посочува и успешното справување со минатогодишните поплави, а за непогодите пак се раководат според нивната стратегија за одговор и дејствување при природни катастрофи или катастрофи предизвикани од човекот. Во рамките на нашата организација функционира единицата за одговор при катастрофи, која што број 35 експерти во различни тимови се поделени и секој си ја знае својата работа, заради тоа што навистина во првите 48 часа после несреќата, најважно е да се направи добра проценка на потреби, а потоа нели се гради систем во кој што влегуваат сите институции и државата. А најважно од се е дека во рамките на овој одел за дејствување одговор при катастрофи, значи го имаме, ја имаме и стратегијата за крводарителство во воредни ситуации. Секако е потребно и дополнување на оние резерви на крв кои што ги имаме во Институтот за трансфузиона медицина. Кога се во прашање крвните резерви и доволноста на бројот на редовни крводарители, на повик од Институтот за трансфузиона медицина на Република Македонија велат дека засега не се појавил недостаток на крв, а граѓаните, особено по инцидентите во Куманово, ја посочиле својата хуманост во огромни размери. Постои стратегија на Црвениот крст и на Институтот за трансфузиона медицина во услови на катастрофа, кога би се случила, во која што, како би се изведувале акциите за крводарување, ниеме датотека на крводарители. Во подготовка сме да направиме сега веќе еден национален систем кој што ќе биде за целата република, за сите дарители кои што се внесени во една датотека електронска и можеме да ги повикаме во секое време кога ни се потреба. Земјотресот од 63-та го направи Скопје град на солидарноста. Непогодите со поплавите и инцидентот во Куманово покажуваат дека граѓаните се секогаш подготвени да помогнат некому. Дарувањето крв е една од најважните работи за време на елементарни непогоди. Со дарувањето крв секогаш се спасува нечи живот.